Богатството од малешевијата спакувано во тегли, одлична формула за успешен бизнис. Дипломираниот инженер по заштита при работа Илчо Христов од Берово, без ниту ден искуство во професијата, 24 години живее од шумското богатство, подготвувано по рецептите на мајка му. Неговите производи ги откупуваат сите хотели и ресторани во малешевијата. Прво почнав со малку, со два-три производа, па после пет производа и последните 10 години, бидејќи продавам по хотелите, работам за нивните кујни, им продавам сокови и слатко. И тие ги ставаат на шведски маси, палачинки, раствараат сокови и последните 10 години работам турбо. Годишно Илчо произведува по 3000 бројки овошни сокови и најразлични видови слатка. Вели дека рецептите на мајка му ги усовршил и на производите им дава сопствен белег, па добил шест сертификати за квалитет на своите производи. Највеќе се произведува сокот боровинка со шеќер и без шеќер и шумска јагода. Тие се најбараат, убедливо. А последно време многу, многу се бара сок без шеќер. Капина, дива капина, аронија, боровинка, а боровинката е закон. А шумската јагода и сиона многу се бара. Една малечка шумска јагода вреди за четири домашни по калории и по енергетска вредност. Сепак, поради сушата, годинава беше тешка и за собирачите на шумско овошје. Оваа година е средно. Лани боровинка немаше ич, оваа година има средно боровинка. Дива малина има многу. Малку сушата зафркна, ама добро е. Дива капина има, нема, средно. Малешевските еко производи се барана храна од сите туристи и добронамерници, а формулата на Христов за егзистенција од природата ја следат уште неколку беровски семејства, кои со популаризацијата на малешевијата како посакувана туристичка дестинација, последниве години успешно го надополнуваат домашниот буџет.